Општина Тетово го објави јавниот повик до граѓаните за пријавување за субвенционирање за набавка и монтирање на инвертер клима уреди за 2020 година, согласно владината одлука од декември 2019 година за спроведување мерки за унапредување на животната средина. Граѓаните може да искористат субвенција со максимален износ од 62.000 денари, а 1500 е максималниот број на домаќинства кои можат да добијат ваква помош. Има четири услови за добивање субвенција: да се биде жител на општина Тетово, да нема искористено субвенции за затоплување на домаќинството, до поднесување на барањето да е корисник на печка на јаглен, дрва или нафта и станот во кој живее барателот да не е во фаза на изградба. Предмет на овој јавен повик е купување и монтирање на енергетско ефикасни инвертер клима уреди со карактеристики кои што се дадени во повикот кој што ги има на страната на општина Тетово. Инаку право на учество на јавниот повик имаат жителите на општина Тетово, вклучувајќи ги и селата кои што гравитираат околу општината. Едно домаќинство може да добие и да искористи субвенција во максимален износ од 62.000 денари, со вклучен и пресметан персонален данок на доход по домаќинство, кој што ќе се исплаќа преку општина Тетово. Само по едно лице по домаќинство, односно станбен објект, може да поднесе едно барање за добивање на доместок, при што барањето може да опфаќа еден или повеќе уреди на барателот и мора да ги исполни условите од овој јавен повик за сите уреди, да предаде онолку печки колку што ќе набави уреди на доместок на трошоците направени при набавки на сите уреди и кој што не смее да надмине повеќе од 62.000 денари. Инаку максимален број на домаќинства кои може да добијат и да користат субвенција е 1500 граѓани, а овој јавен повик ќе биде отворен до 30 октомври годинава, така да граѓаните, доколку се интересираат и сакаат да аплицираат во општина Тетово, уште еднаш ќе повторам, може да ја отворат официјалната страна, веб страна на општина Тетово и да добијат повеќе информации, каде може и да ги најдат документите кои што им се потребни за апликација во општина Тетово за овој јавен повик. Јавниот повик ќе трае се до исполнување на предвидениот буџет за оваа намена во зависност од условот кој ќе настапи прв.